Kaži zašto me ostavi i me obliso taga, deka srećna zaboravi, беше со мене ти. Македонската музичка легенда Драган Мијалковски годинава прославува 60 годишен јубилеј кој што ќе го одбележи со два големи концерта кои што ќе се случат на 2 и 3 април на сцената на Националната опера и балет. А во следниве минути имам чест и задоволство да поразговарам со Драган за долгите години плодна и блескава музичка кариера и безвременските хитови кои што ни ги подари на сите нас. Драган, пред се благодарност што одвоивте време, иако знам дека овие денови сте максимално ангажиран и посветен на подготовка на јубилејниот концерт. Благодарам на поканата и вниманието. Јас ја делам оваа покана, не само лично, туку и со сите актери што на 2 и 3 ќе направат еден ретро на најдобрите Evergreen напеви околу моето окружување и мојот репертоар во нашата домашна шлагерска музика од мое време, не толку дамнешно, сегашно, а се надевам и едно, не во себе си толку во еднина учество, но во секој случај подсетување на не само на мене, на сите великани кои што еве на 2 и 3 имаат своји музички дела. Тоа се меѓу нив, значи Драган Ѓаконовски, Тодор Бојаджиев Дорчо, така наречениот, Димитар Масевски, Александар Џамбазов, застапени Кире Костов, мои некои композиции, така натаму. Сега, ако не спомнам некого да не ми замери, Ванчо Димитров, кажи нешто, Драга. Сето тоа ќе биде убав настан, бидејќи зад мене стои еден прекрасен оркестар од млади музичари, за кои вреди да се вложи труд и од сите овие медиуми како вие, да им се обрне внимание, бидејќи тие веќе се зрели и еве претходно што сме правили на Бубамара, што имавме, значи, оној спектакл, така наречен, со ревиски прв пат, покажа дека имаме талентирани светски музичари. Исто како што ги сметам и композиторите за такви авторите на текстовите, кои што еве меѓу нив најдоминантни во мојот репертоар биле Ѓоко Ѓоргиев, култниот радиоводител од 3 гонга, уште го паметат некои, и Благоја Стефановски, авторот на Чија си, таа е за мене трајна една прекрасна тема, еден прекрасен текст, една убава поезија и една убава емоција, бидејќи Благоја е таков. Тие негови стихови се прелеваат во многу шлагери кои што и други колеги ги пееле, мислам на својот репертоар како автентични. Ти така ми доаѓаш кај мене една негова, кај што он многу убаво го опишува тоа чувство, како во мислите му доаѓа љубената, уште од Гулабица, уште Темјанушка пролета која ќе никне и ластовица која ќе прелета, Гулабицата која ќе го помине патот на Гулабот Бел. Не можам, мислам да немам доволно време, нели, во овој краток прилог. Сеедно, ништо нема да биде позначено, ништо нема да биде тие 2 дена повредно од она што ќе го доживеат гледачите во полните сали. Веќе се полни беа, дали во моментов можеби на неколку десетина карти влезници, ако е оставено за вториот ден, нешто ако случајно не се реализирани, тоа го знам незванично, нели? не сум јас во таа организација. И благодарам на сите што ќе земат учество,
што ќе помогнат. Јас сакам почесто тоа да го имам. Не знам, да најдеме некој модус, некаква ревијална музика да ја имаме, да речеме на сезони. 4 пати во годината да има гала концерти. Нека е тоа пролет, нека е тоа лето, нека е есен, нека е зима. Мој вака скромен предлог, да не речам 12 пати да има секој месец ревијални концерти, но нека ги има барем сезонски. Што друго? Се поздравувам, се што е позитивно, се што е убаво, се што негува сега цвеќиња, растенија, им посакувам среќа во тоа и да се изнауживаат во мирисите на пролета, бидејќи од секогаш во детството тоа ми било многу вредно време кое го паметам, па како липите мирисале, па како јоргованите, па како розите, не знам, се имало свој мирис и убавина, тоа заедно кога ќе ги поминеш низ градот или во парковите или во природата, кога ќе отидеш низ планина, покрај река, покрај езеро, па чудо невидено, се пее, се движи, па тамо тие слави, тие билбили, па се тоа. Ние сме за нив играчка, малечка, обична, сакам да кажем, но јас имал разговор на Пелистер, разговор преку напеви, разни, едно 10-15 напеви со еден неверојатен славе кој не можев да го видам, беше скриен во една крошна, а се што ќе отсвирев јас со устата, он го имитираше. Значи имаше меморија да запамти и да го отсвири моето. А го забележам, бидејќи свиреше без да го предизвикам, без да знам дека е тука негде во близина, едно 10 негови напеви. И замисли, уште 10-15 мои, а тоа е чудо невидено. Невидено чудо, јас тоа немав нешто да го снимам, да речеме, како сега, вака што имаме мобилни телефони, која да можеш да снимаш. Толку од мене. Чао, чао, да се видиме со оние што ќе дојдат, добро дојдени, со оние што не дошле, ќе има прилики, ќе се потрудиме да направиме уште нешто во годинава што след. Јас ви посакувам 2 успешни концерти, многу громогласни аплаузи, какви што честопати сте слушале во текот на вашата долгодецениска кариера и како што кажавте да имаме што почесто можност да се собираме на вакви убави музички настани и да уживаме во убавата безвременска музика. Да, многу е важно, тоа е духовна храна, тоа е воздигање и на сите оние адреналинот и се што има човек, мислам, поубаво зрачат и лицата и очите на луѓето и поубави им се зборовите. Ако се музички напоени од рано утрина кога станале, па преку денот, па приквечер кога отише на негде на некоја забава. Па и да не е тоа преку она што можат они да си пуштат што си сакаат. Се знае, многу луѓе медитираат со музика, тоа е дури многу луѓе се лекуваат преку музика. Нема поубава терапија од музика. Така. Драган, благодарам многу уште еднаш. И вам. Не еднаш, 100 пати благодарам. Žuten list, ti taka mi dođaš, postojano ista. Od nenadeš divko, ko palama misla, ko plesok na monjite, o nebo do čisto. Vreme najde, o žutem